во рубриката «Зошто го сакам Штип», господинот Санде Коцев. Убаво прашање, «Зошто го сакам Штип», ќе ги цитирам текстовите од песната на мојот драг пријател Мирчо Кикеритков, у која се вели: «Штипе граде, у тебе се родив, у тебе растав и во тебе остарев». Една од причините е таа што го сакам Штип, бидејќи тука ми е животот. Мојот живот можам да го поделам на три фази: детство, младост и сега по зрели години, или да речеме старост. Младост ја памтам и ја сакам, бидејќи во наше време се водеше некој сега по кафичи, се водеше војни сопракици, и тоа ни беше, чекаваме денот да дојде и да се собереме по 50-60 деца, војни водеме, и тоа беше доживлеј. По цели денови се спремаваме за тие војни, детски игри со тоа. Имаше тие така наречени ферските пачки, кога се некои две друштва дојдат у конфликт. Некако сега со ножови, со пиштоли и со тие други глупости, него ние одееме двете друштва, у сутлоко кертеке сега го викат, у направиме круг од двете друштва, ферската пачка меѓу за скараните страни, кој победе дае ми се рака, после сме у корозо заедно пак. Штип го сакам, бидејќи со Штип имам многу добра соработка. Јас за Штип дадов многу. Штип го афирмирав по целиот свет. Као јас бев бивши спортиста. Имам по цела Европа шетано и у името на Штип секаде се престувува дека сум јас борашно балканец со Штип. А за возврат на тоа, Штип не ми остана дужен. Штип ми возврати со внимание, со тоа што 72 година мојот драг Штип ме прогласи за најдобар спортист на Штип. Ко отидов на гости кај сино у Англија и седев, требаше да седам 6 месеца, ја седев само 15 дена, и на сино му викам: спремај ми порталите, ја се враќам назад. И на враќањето, кога дојдов во Скопје на аеродромо, јас погледнав лево десно да не ме примете некој, го бацив дзидо на аеродромо, затоа што ја осеќав таа убавина, ваздухот го осетив, наш македонски. Да ви кажам најискрено, ова срце ви ја кажувам, ако дојде да се бира, јас никогаш и за ниједен град во Европа и во светот Штип не би го заменил, и сакам тука да умрам во Штип.